Добро. Дали инспекторите проверуваат дали тоа е регистриран оператор кој внесува храна? Да, регистриран. И па како ни се случува на пазарот да имаме, да затекнете толку нерегистрирани, да речем? Пак ќе кажам, таа храна која што ја проверуваат максимално инспекторите на граница, се грижат за здравјето и безбедноста на храната и здравјето на луѓето. Таа храна максимално се проверува согласно законските и подзаконските акти. Но, кога ќе биде пуштена во промет, во однос на храната која што термички би требало да биде обработена или чувана под термички услови или во магазин кој што е пријавен од нивна страна, а е складиран во друг магазински простор кој што нема термички режим на работа, на таков вид на храна наидуваме многу на терен. Истото и со храната која што е во угостителските објекти. Кафаните, мензите, кујните, во пензионерските домови, во градинките, во школиве, секаде каде што има храна, каде што се дава пласмана храна, каде што се дегустира храна, каде што се конзумира храна, каде што се продава храна, е во наша надлежност. Контролата ја вршиме, да не кажам, покрај редовните месечни надзори кои што се дадени на инспекторите во Агенција за храна и ветеринарство, даваме и вонредни и правиме вонредни инспекцијски надзори или контроли по дојави од самите граѓани, по дојави од оператори со храна, по дојави од вас новинарите. Максимално во истиот момент ние сме флексибилни, транспарентни, излеваме на терен и сето тоа таму каде што ќе ни треба помош за некоја пообемна акција, се обраќаме до Министерството за внатрешни работи или до Агенцијата за спасување и заштита и спасување, до Агенцијата за заплене тимот, во односно каков број и обем на храна станува збор за живи животни. Имаме транспорт на живи животни, каде што немаат РБО, не се знае одгледувалиштето од каде е, немаат ушни маркици, фаќаме диви превезувачи на живи животни кои што сакаат по илегален начин да ги пренесат од едно друго место или во соседна држава. Сакате да кажете имаме шверц на граница? Да.